Вистинска е потребата во човекот да ги оживее спомените на своето детство, својата младост, спомените на родното огниште. Затоа, нееднаш, секој од нас навратил во местото каде што е роден, каде што ги поминал првите години од својот живот, место кое може да пробуди во нас и болни и среќни минати времиња. Ретки се оние градови кај нас и во светот кои коренито го имаат изменето својот лик, душа и менталитет. Зашто и градот, како и секој жив организам, се раѓа, расте, се развива, старее и спонтано ја менува својата физиономија. Само големите природни катастрофи и уништувачки војни се во состојба да го уништат она што човек со години, со столетија го градел, го оформувал. Скопје ја доживеа токму оваа судбина да биде разурнато од природна катастрофа, да ги закопа под урнатините спомените на своите жители, спомени врзани за неговите улици, сокаци, ќошињата во нив, за секое парче камен и земја. Времето и историјата не се повторуваат, а хроничарот, нашиот стар градски фотограф, бележел. Фотоапаратот е мој постојан придружник уште од раната младост. По завршувањето на моето средно образование, тоа беше, нели, наравно пред војната, понатака, тогаш во тие услови, во тие режими, не можеме да се развиеме со школување. И како беше мојата фамилија по традиција фотографски занает татко ми упражнуваше, јас сакал не ќел, нормално се одадов на тој занает и кај татко ми веќе почнав активно да работам од својата 15-та година во 1934 година. Да ви кажам, која беше моја фотографија, не би можел денеска да сетам, јер веќе занаетот го работам скоро што се викат 50 години. Ја не знам досега колку хилјади, хилјади, хилјади снимци сум направил од разни, разни, разни ствари во животот, што се викат портрети во дури во дуќан, нали, однак покасно со разни излети, со другари кога сме оделе ваму таму. Така да, ви кажав, не би можел да сетам на мојата прва фотографија, дали беше тоа некоја роднина да сум го сникал, или некоја панорама, не можам да се сетам тачно. Моите сеќавања се најголеми од времето на Народната револуција. Тогаш како борец во 48-та македонска дивизија, преминав се до Словенија. Со мојот фотоапарат најповеќе ги снимав борбите на Сремскиот фронт, чиј што фонд се наоѓа во Војно-историскиот институт на Југословенската народна армија во Белград. Тоа беше мојот најубав спомен од мојот живот и како хроничар на тоа херојско време, мојот скромен удел кон нашата народно-ослободителна борба. Веднаш по ослободувањето започнав да работам како фотограф во тогаш формираното градско фото и можам да речам дека бев првиот работник кој се вработив во тоа претпријатие. А потоа преминав да работам во Секретаријатот за информации при Владата на Народна Република Македонија. Од 1952 година дојдов во Собранието на град Скопје, поточно во Одделението за комунални работи, каде што работав полни 30 години. Од тогаш започна мојата должност како службен фотограф. А во исто време и да ја отпочнам работата врз фотодокументацијата на градот. Така, нашиот град Скопје сум го регистрирал на околу 30.000 фотографии. Нив тематски уредно ги следував. Еве, во овие орманчиња, а потем по албумите. Секоја од овие фотографии е приказна за себе, за изминатото време, за настаните. Се сеќавам за секој детал, која, каде и зошто, за која цел сум ја направил снимката, па дури и се сеќавам и за личностите на фотосите. Еве, на пример, овие први фотографии направени се во првите години од моето службување. Тоа се улици, објекти за рушење и така натаму. Во првите години по ослободувањето, Скопје брои околу 80.000 жители. Градот наследи само 47 километри водоводна мрежа, што сочинуваше една третина од должината на неговите улици. Состојбата пак со канализационата мрежа беше особено тешка. Само околу 6% од зградите и двориштата беа вклучени во канализационата мрежа за атмосферски води и фекалии, а преостанатите семејства користеа септички јами. Од вкупно 27 километри уличен фонд во потесното градско подрачје, немаше улица поширока од 12 метри, додека 90% од нив беа широки само 6 метри. Единствено булеварот Кочо Рацин имаше двоен коловоз. Речиси сите улици беа поплочени со турска калдрма и макадам. Асфалтот сѐ уште беше непознат. Уште еден податок за комуналната состојба на градот во тоа време: над четири петини од градските улични тротоари беа земјани, а само 5% од должината на патната мрежа што ги поврзуваше руралните населби во општината беа од макадам. Најубавиот украс на градот, неговиот Вардар, умееше во некои периоди да надојде толку што неговите здивени води го поплавуваа речиси целото централно градско подрачје, па и пошироко. А електричната енергија, тој денес скапоцен крвотек на градот, тогаш се користеше само за осветлување. Веднаш по ослободувањето, во градот се евидентирани 16.000 станови, а во неговите нови приградски населби 14.000 станови. Најголем број од нив се лоши по квалитет, без комфор. Половината од нив беа направени пред Првата светска војна и 27% од станбениот фонд беше дотраен и склон кон паѓање. Повеќето од половината беа приземни згради, а само 3% се со два или три ката. Податоците покажуваат дека 70% од становите биле без приклучоци за вода, 94% без канализација, а 85% биле без бањи. Навистина, комуналната состојба тогаш беше многу лоша. А урбанизацијата одеше многу бавно, пополека. Јас, како фотограф во Одделението за комунални работи, одев, ги регистрирав сите објекти, улици, ситуации кои требаше да го изменат својот лик. Со петогодишните планови за брза индустријализација и развој на нашата земја, многу згради беа на планот за уривање, многу улици, месности. Пред изградбата, тоа беше големо време на социјалистичката изградба на нашата обнова. индустријализација. Јас ги регистрирав објектите во три фази: пред уривање, за време на изградбата и во време кога се пуштаа во употреба. Еве, на пример, ова е Гранд Хотел, место пред градба и за време на изградбата. Или се сеќавам кога собранието на градот ќе објавеше некој конкурс, на пример, за место на кое требаше да се гради зградата на собранието на градот, јас направив тогаш околу 3000 фотографии, а сето тоа го работев сам. Во тоа време немаше стручни лица. Јас бев и фотограф, и лаборант, и фототекар. Како растеше градот, како се градеше, така и мојата работа се зголемуваше. Имаме денови кога останував на работно место и по цели денови, до доцна навечер. Дури понекогаш немав време ни за фамилијата да си ја видам. До 1963 година, до годината на катастрофалниот земјотрес, Киро Георгиевски, нашиот градски фотохроничар, има направено околу 6000 фотографии. Главно тоа се документи за животот на градот, за неговата обнова и изградба. Бидејќи во Скопје, како впрочем и во другите градови во Македонија, до периодот на војната единствените металци биле само ковачите и тенекеџиите, со изградбата на металскиот завод Тито во 1945 година се удрија и првите темели на металската индустрија, а првите производи на овој завод беа земјоделските алатки. И овие фотографии се едни од документите за тој настан во Републиката. Од стара Југославија, Скопје наследи само неколку индустриски објекти, главно дотрајани и без поголеми капацитети. Сето тоа требаше да се замени со ново, да се обнови, да се зголеми и да се прошири, да се изгради. Овие фотографии направени во првите денови на мојата работа во Собранието на град Скопје ми се посебно драги, а нивната содржина е започнување на изградба на првите темелите на првата наша тешка индустрија која почна да се гради во Скопје. Као, на пример, ево видите, ово е кланицата со ладилникот, ово е стакларницата, ово е завод Тито, ево видите, однадвор како изгледаше во тоа време, ево е неговата интериера, ово е цементарницата, еден од објектите кои после покасно да играе голема улога во изградата на нашето Скопје. Фотографиите од Скопје од овој период денес се чини веќе се одамна минато време. Тогаш, наместо автомобилите, по улиците се движеле веќе заборавените и за најмладата генерација непојмливи возила наречени пајтони. Се среќавале дури и запрежни возила, коњи. А денес веќе не можеме да влеземе во уличка во која нема паркирано по некое моторно возило. Градот денес брои околу 100.000 возила, а само пред неполни триесетина години, поточно во 1957 година, во Скопје има вкупно 352 лесни патнички возила, од кои само 11 се во приватна сопственост. Потоа, 89 автомобили од 16 различни фирми, 467 камиони. И од овој возен парк, 50% биле речиси амортизирани. Во овие години, автоматската телефонска централа има само 3000 приклучоци. Денес, таа бројка е покачена до 60.000 броеви. И старата чаршија, тој вековен, најатрактивен амбиент на градот, бил често мотив, инспирација за објективот на нашиот фотохроничар. Навраќал тука како по службена должност, така и приватно за своја душа. Неговиот објектив се свртувал кон тесните калдармисани улички, малите дуќанчиња и вештите мајстори во нив. Неговиот инстинкт како да зборувал дека и ова еден ден ќе го измени својот лик, ќе се модернизира. Овие фотографии денес се скапоцено сведоштво за животот, амбиентот, душата на старата скопска чаршија. Природните катастрофи биле вековен придружник на овој наш град. И есента, во ноември 1962 година, поголемите дождови, водите на Вардар молскавично надоаѓаат и тие, како здивени, се излеа од своето корито. По улиците на подрачјето на општина Идадија, нејзината длабочина изнесуваше дури метар и половина. Новиот бетонски мост е забранет за употреба. Многу граѓани оваа глетка ја посматраа од камениот мост, кој достојно му одолеа и на овој удар. Преку ноќ водата поплави 4500 хектари земја и се евакуирани над 3500 граѓани. На 5000 семејства им се поплавени домовите. Осум месеци потоа, сѐ уште неопоравен, градот го зафаќа нова катастрофа. Над 1000 мртви и 2500 ранети. 26 јули 1963 година. Ќе го памтам и ќе го памтат и нашите генерации. Тоа беше многу болен и тежек ден за граѓаните на град Скопје. Али мојата должност сепак ја фатив многу сериозно, јер знаев дека утре ќе требаат тие моменти. Јас прво, кога слегов од мојот стан, со точекот претрчав право во собрание, да видам прво каква е ситуацијата со мојата лабораторија, јер имаше она веќе таму некои вредни работи. И прво што направив, го зедов апаратот и излегов, се интересирав отприлике кај е најтешко настрадано, кои делови од градот. И јас, можам само да речам, толку тоа во мене психички делуваше да просто раците ми се тресеа кога го држев апаратот и не знаев ни дали сликам и што сликам. Кога разбрав дека најтешко настрадал Карпош 2, ја воеднага се упутив со точекот во тој дел од градот и што можеше да видам таму? Една трагедија, цели пет катови слистани во еден кат, се вадат жртви на сите страни, тоа беше така дирливо и болно, да просто убаво се сеќавам на еден момент кога ја ваде една жена облечена, која можда за еден минут, ако излезеше од зградата, ќе беше жива, како ја ваде облечена, исчешлена, али на жалост загушена од прашина. Јас го уперив апаратот, ја сликав, го направив тој момент, го документирав, али кога сега гледам дека некој гледа во мене во апаратот, просто си викам, зашто тоа јас не го избегнав во тие моменти, али ја не знаев што сликав. Овие денови по земјотресот, за мене, како жител на овој град и како службен фотограф, остануваат незаборавни. Цела Југославија, сите нејзини жители, целиот наш народ, станаа на нозе. Регистрирав како пристигнуваат првата помош, која несебично доаѓаше од сите страни на светот и Југославија. И таа прва помош се состоеше во лекови, храна и облека. За сите нас ќе остане незаборавна посетата на другарот Тито во првите мигови по несреќата и неговите зборови: „Скопје доживеа незаборавна катастрофа, но Скопје повторно ќе го изградиме со помошта на целата заедница.“ Тоа ќе стане гордост и символ на братството и единството, на југословенската и светска солидарност. Тоа беа зборови кои во срцата на илјадното граѓанство влеваа и охрабрување и надеж за убави денови. И навистина, за многу кратко време, благодарение на помошта која несебично ни ја понудија и испратија многу земји од светот, како и нашата југословенска заедница, ние денес го имаме ова наше убаво Скопје. Јас најнепосредно гледав како градот брзо ја менува својата физиономија. Така, во наредните посети што другарот Тито ги правеше во нашиот град, тој секогаш пријатно се изненадуваше од неговиот брз растеж и се радуваше заедно со сите нас. Сакам само да кажам сега во оваа прилика уште нешто за посетите на другар Тито на нашиот град. Бидејќи по службена должност го фотодокументирав неговиот престој во Скопје, јас го фотографирав од најнепосредна близина. Морам да речам дека не сум имал прилика да фотографирам уште некое лице како неговото. Тој, целата негова става, лицето, тоа е нешто како извајано, како отргнато од цврста стена. Спокоен, достоинствен и срдечен. Тоа е нешто што со зборови не може да се опише. Човек требаше да го види тоа лице од близу во природа. Затоа морам да речам дека моите најдраги фотографии се фотографиите на кои се отсликува неговиот лик. Она што пред дваесетина години го уништи природата, го доурна современата техника, нејзините булдожери, механизацијата. Скопје почна одново да се гради, да расте, а новиот урбанистички план речиси целосно го измени ликот на градот. Денес, 20 години по тој трагичен настан за него и за неговите жители, Скопје личи како човек кој по тешка сообраќајна несреќа, по извршената пластична операција, не си го препознава своето лице. Па така, старо Скопје остана само уште на овие и слични вакви, веќе пожолтени фотографии во старите албуми и разгледниците. Од оваа 1963 година, па се до крајот на својата неуморна работа во фотолабораторијата при Собранието на град Скопје, Киро Георгиевски прави повторно сам, без помошник, освен со стариот велосипед, уште околу 23.000 фотографии на кои главно се отсликуваат изградбата и обновата на градот по катастрофата. Потоа, официјалните посети на високите гости од земјата и од странство, кои започнаа да го посетуваат градот уште од првите денови на несреќата. Фотографиите што ги направи во овај период од земјотресот, па се до заминување во пензија во јануари 1983 година, всушност се една слика, една хроника за историјата на нашиот град. Тука се делегации, сите гости, поважните настани, сите манифестации. Нив ги регистрирав на негативот, а за оние 30 години, колку што работев во Собранието, градот го посетија бројни гости и делегати. Многу од тие моменти воопшто се незаборавни. Тоа се прогласување за почесен граѓанин на Скопје на другарот Тито. Потоа, кралот на Норвешка Олаф Пети, посетата на У Тант, поранешниот генерален секретар на Обединетите нации, како и други гости кои го посетија нашиот град. Следуваат екипите на солидарноста дојдени од сите страни на светот. Започна и изградбата на објектите, подарок од другите земји. Детската клиника во Влае. Почна и изградбата на новата водоводна мрежа по новата улица Партизански одреди. Првите монтажни згради во населбата Карпош 4, подарок од Советскиот сојуз. Регистриран е и првиот брак склопен во новите простории на новата зграда во општината Идадија. Еве, изворите на Рашче некогаш ја имаа оваа слика, оваа гледка. Ставен е и првиот коп на градскиот зид. Прелистувајќи го албумот, ја наоѓаме регистрирана и оваа слика од Пикасо, подарок на Музеот на современата уметност. Ова се фотографиите направени за време на регулацијата на коритото на реката Вардар. Овде се и некогашните ситуации на стамбените, односно приватните куќи, кои им одолеа на ударот. Снимени се поради уривање и на нивно место изградба на други објекти, како на пример, еве овде стои запишано, уривање на стамбен објект заради изградба на самопослуга. Многу од старите жители на Скопје секако веќе ги препознаваат овие улици, згради од бивша Мала станица, некогашната состојба меѓу улиците Иво Рибар Лола и населбата Козле, место каде што минуваше старата железничка пруга, а денес тука е насаден густ дрворед од тополи. Ја напуштаме некогашната работна просторија на Киро Георгиевски. Го затвараме стариот железен орман, во кој како документ лежи илустрираниот живот на Скопје. Оваа фототека веќе добила не само политичко, просветно, културно и научно, туку и историско значење. Дел од ова огромно и ценето богатство претставено е преку многобројните публикации и монографии за Скопје, а нашиот скромен фотохроничар со особена љубов и задоволство и во иднина ќе го отвара стариот железен орман, ќе ги вади оттука албумите и фотографиите и ќе му ги покажува на секој граѓанин кој ќе посака да се потсети на својата родна куќа, на некогашната улица, маало или училиште, место каде што ги поминал своите години, оние незаборавни години од детството и младоста. Кога сакаш овде намини, покрај шумен Вардар помини, сиот град се капе в зрак и те чека топло тој на праг. После сите тешки судбини, Скопје цвета под синевини, в очи млади капе сјај, небо сака радост да им дај. Ова небо како птица преку сиот град, како лазур син, широк без крај. Штом го видиш, повторно си овде млад и ќе сакаш пак да дојдеш еден ден. Сина птица од небо долетува и над Скопје раскошно.